врнеж и од дожд и во понеделник се очекува. Шо е работата? Западна и југозападна. Ти кој си, шо сакаш? Стани. Исклучи го телевизорот. Брзо, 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 исклучи го телевизорот. Слушајте, да не сте мрднале. Ова е пиштол. Вистински, ќе пукам. Ова е грабеж? Да, не, уствари, грабеж беше кај комшијата. Кај Филип? Не бе, кај овој политичарот што е лепенка до вас. Кај Јовановски. Да бе, да, и се беше океј, дури не се пушти алармот. Абе, дечко, таму цела куќа е со аларми. Што бе? Оти сега ми го кажуваш што бе? Оти го кажуваш сега, тоа ќе ти пукам. Сега те запознав. Сега ме запозна, а? И јас сега го знам тоа. Дајте ми телефон. Дајте ми телефон, брзо! Ќе пукам! Немам јас, немам, на Бранка е горе, оди качи се, земи го. Капре едно, не лажи, ти имаш телефон. Ти ме тупиш бе мене? Еве го, што ѕвони? Што ѕвони, таму ќе пукам, ќе пукам. Слушај, и немој да сте пробале нешто, ти ќе ве скинам на место, така да знаете. Не се секирај, ние не сме толку храбри. Во право е. Томе ич не е храбар, Томе е права пичка. Доста, мори. Добро. Доста, мори, доста. Бе, пичка, фала ти многу. Нема зошто. Море, мачу. Порајте го. Престанете, бе! Престанете! Што, престанете! Слушнам глас, ќе ви зашетам! Срце, многу ми палиш ме, срце. Знам, бе, срце, знам, ама многу, многу тешка вечер имавме. Едвај жива глава спасив. Живе, срце. Живе. Цветиња? Браво, Чичо, браво, цветиња. Повели. Фала и тебе. Повели, маче, повели. Види, трендафилче, маче. На здравје, маче. Многу. На крај на светот со тебе јас ќе бидам. Еден е живот, зошто да се чека? Години наши со љубов да ни ми. Ало, Жика, јас сум. Ало, ало, газда. Е, газда, ти си, а, газда? Кај си бе, матереден? Арен си? Е, супер, газда, еве, уживам малце, газда. А ти како си, а, газда? Јас? Ќе излетам. Малце сум уморен. Уморен? Оти бе, газда, уморен? Зошто ти пукнат, а матереден, пијаницо една смрдена. Оти бе не ме чекаше в кола пред куќа како што се договоривме? Газда, те чекав, бе, газда, многу те чекав, 17 минути те чекав. Ме чекаше, а? И го слушна алармот и му ја дувна. Море, слушај, нели рековме дека ако дојде нешто треба да ме почекаш да заминиме? И јас да дојдам, да влезам внатре, ти помогнам и да заедно да, ама газда, многу ме уплаши алармот, газда. Алармот уплаши, се посра, а? Еви се. Море, матер, ако те фатам раце, има да ми се посериш. Слушај, како што знаеш да дојдиш и да ме земиш од тука? Газда, ама јас ја запалив колата. Како што се договоривме, газда. Ми рече и ја запалив. Како ја запали, бе, дебило еден, бе. Слушај, не ме интересира, укради друга кола. Готово, газда. Еве, сега одам, крадам друга кола и ти ѕвонам на мобилен. Не, не, немој никако да си ѕвонел. Слушај, ќе не фатат. Најди од некој друг мобилен и ѕвони на овај број. Кој ви е бројот, бе? На шо, на чевлите? На гаките. На бројот, овој што. Бројот. Да. 07 787 879. 77. Ајде бе, еден по еден збор, ај. Женското, ајде, женското. 07 787 879. Бе, фали бројка, бе. 77 787 879. Море, аматер, слушаш? Абе, ако не памтиш, запиши, значи, 787 078 879. 877 879 087 787 77. 77. 77. Готово, газда. Одам, крадам кола и ти се јавувам, газда. Ајде. Море, море, со кој сфатив и јас работа, бе. Шо е, бе, срце, работа? Маче, морам да бегам хитно на работа, хитно, бе. Се е во ред? Ич тебе да не те гајле дали е во ред или не е во ред, јасно? Може, можам некако да поможам? Што ќе поможиш ти, бе? Ти го пушти да влезе, бе, внатре. Јас сега, јас сум крив и за ова. Па крив си, ти го пушти да влезе овде. Не го пуштив јас, море жено. Па не ја заклучи вратата, море смотан еден, кога го испраќаше Филип. Извинете, вие, кажете вие, дека немаше никогаш да влезете овде кај нас ако беше заклучена вратата, а? Шо е, море, ти мене ме тупиш? Не, не, не. Кој ние? Сам сум, тој другиот избега, се уплаши, избега, јас сам сум. Е, па ти сам. Никогаш немаше да влезеш кај нас тука ако беше заклучена вратата, така? Немаше да влезам. Ете, виде! Сега задоволна си? Да, сум. Рече дека никогаш повеќе да се караш. Абе, ајде, бегај. Абе, престанете, престанете, бе. Како дека имам киднапирана мајка ми, татко ми, бе. Што ви е, бе, вас? Реков дека нема да се карам, ама така некој да ти влези дома со пиштол. Застани! Од сега па натаму и у будуќе, само јас смеам да се дерам. Оти. Оти. Оти имам пиштол. А вие не смеете да се дерите оти. Оти. Оти немате пиштол. Значи јас смеам да се дерам оти. Оти имаш пиштол. А вие не смеете да се дерите оти. Ти нема. Немаме пиштол. Значи нема пиштол, нема викање. Има пиштол, има викање. Јасно? Јасно. Кој сте вие, бе, да ви ебам матер? Јас сум Томислав, таа е Бранка. А ти како се викаш? Ебисе. Така се викам, Ебисе. Имате јаже? Зашо? За дом да се обесам, пичка ти матерна. Имате јаже? Немаме. Имаме, како немаме. Имаме јаже за бесење алишта. Кај е, кај се наоѓа? Во фиоката десно. Колега, како јајце едно, чоколадно, не знам, вака како сферично нешто, и одозгора го потурат како со топол карамел и тоа полека почнува цело цеди, се топи, се отвора на раз внатре. Колега, чоколадни бомбончиња, желе, од другата страна. Не сум јас по благото. А, имаш и солени работи, како ќофтенца едни беа, настрана клајни, како во сосче, единствено со босилочиња, уште мириса чади, клокоти однатре. Чекај, бе, да не ти се јади тебе? Ајде да си купиме геврече со јогуртче, а? На служба јас не јадам. Знаеш колку време немаме јадено? Многу си нежен, значи. Тренирани сме во екстремни услови. Еве, ако е потребно, нема да јадиме цела недела. Јас сериозно си ја имам сватено работата. Ако сакаш, ти оди земи нешто. Јас ќе седам овде и ќе чекам инструкции од базата. Кој, јас? Нема шанса. Екстремни услови. Имате цигари, бе? Не, јас не пушам, а Бранка само што ги остави. Бранка, кај ги остави цигарите? Не знам за што збораш. Значи, ако ги остави цигарите, кај ги остави, тоа те прашувам. Аха. Ги остави, не пуши. Таму во фиоката. Шо бе? Рече дека ги остави цигарите, краво една? Да, бе, да, реков. Реков дека нема да пушам дома, не дека ги оставив. Рече дека веќе три месеци не пушиш. Да, бе, и немам запалено, само павкам. Не, ми рече онде во трпезаријата дека веќе ги остави, три месеци не пушиш. Значи ме лажи. Слаба ти е меморијата, не беше во трпезаријата, во вецето беше. Ме интересира зашо друго ми имаш излажано ти мене. Лажга една. Не сум лажга. Лажга си, лажга. Не сум лажга. Лажга си, бе, готово, лажга си, готово, лажга си. Ај, не, не, не можам да слушам луѓе кавги, бе. Не сакам да слушам кавги. Човек кога не може на цигара да испуши. Екстремни услови. Кој е шо? Кој? Е, така малку мир. Вие имате деца? Имаме. Керка. Кај е таа? Кај ја криете? Кај ја криете, кажи? Скопје на факултет. Има дечко? Нема. Има. Е, сега има или нема? Како би има дечко? Така бе, убо има. Оти да нема. А оти јас не знам. Тебе ништо не те интересира. Ете, сега ме интересира. Има нешто друго јас што не знам? Не знам. Нема. Да не се дрогира? Кој бре, не саламеден, кој? Не се дрогира. Некако не или не знаеш? Не се дрогира. Доста бе, престанете! Не можам да слушам кавги, ме слушате? Не ме реметете, слушаш? Што работите вие, бе? Ти бе, што работиш? А, јас работам со менаџмент, а Бранка е домакинка. Леле, Тој работел со менаџмент. Само што фирмата не е негова, туку на мајка му. Јас сум главен менаџер. О, главен менаџер бил тој, а јас домакинка. Ама го кажа тоа цинично. Не беше цинично. Беше, беше. Признај дека беше цинично. Не беше цинично. Еј ти, кажи дека беше цинично. А шо е тоа цинично? Погрдно. Омаловажувачки. А, така ти го рече, да, да. Ти те омаловажи, те погрди, ти го рече. Виде! Се задоволна си? Сум. Браво. Си најде некој што ќе те свати. Убиец и крадец. Да, браво. Да. Слушај, јас не сум убиец, јас сум арамија. А ако продолжиш вака да се понашаш, ќе станам убиец. Дали тебе ти е јасно тоа? Еј, Ебисе! Панталоните ти се скинати и ти течи крв од ногата. Крв ми тече, бе, таму, бе. Навистина. Крв. Не можам да гледам крв. Што се случи? Ме гасна куче. Куче. Ама.